Во дневникот на регионалната телевизија У2 ке гледате. Вкупно, 1,6 милиони патници патувале преку двата македонски аеродроми во првите 9 месеци од 2017 година, известуваат од ТАФ Македонија. Се разгледува можноста за авионска линија Охрид-Истанбул. До крајот на месецов ќе бидат завршени активностите за санирање на штетите на влезната врата од основното училиште Братство Единство. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме во дневников, а и денеска вообичаено ќе имате можност да ја проследите изборната хроника како изборна Веститот, Светот и Спортот. Вкупно 1,6 милиони патници патувале преку двата македонски аеродроми, Скопскиот аеродром Александар Велики и Охридскиот аеродром Свети Апостол Павле во првите 9 месеци од 2017 година, што представува годишен пораст од 12% споредбено со истиот период во 2016 година, известуваат од ТАФ Македонија. Двата аеродрома од јануари до септември 2017 година обслужиле вкупно 13.752 летови, што е зголемување за 6% на годишно ниво. Порастот на патничкиот сообраќај продолжи во 2017 година, иако во првата половина од годината имавме релативно помал пораст, но по воведувањето на четирите линии од Скопскиот аеродром и новите сезонски летови од Охридскиот аеродром во втората половина од годината, повторно забележавме двоцифрени бројки во порастот на бројот на патници. Очекуваме да ја завршиме годинава со солиден пораст на вкупниот број на патници. Како аеродромски оператор ТАФ Македонија и натаму ќе ги промовира Скопскиот и Охридскиот аеродром кај авиокомпаниите и тур операторите со цел да овозможи нови дестинации и нови авиолинии за нашите патници. Некои од неодамнешните маркетинг активности беа присуството на маркетинг одделот на ТАФ аеродроми на форумот World Routes во Барселона на крајот од септември. Додека пак во изминатата недела бевме домакини на група италијански новинари при нивната туристичка посета на Македонија, што треба да резултира со промоција на Македонија како туристичка дестинација на италијанскиот пазар, изјави Алпер Ерсој, генерален директор на ТАФ Македонија. Ерсој додава дека заедно со развојот на мрежата на авиолинии, ТАФ Македонија исто така продолжува да го проширува и обсегот на аеродромски услуги, како и да го подобрува нивниот квалитет со цел да се постигне поголемо задоволство кај патниците. Според статистиките на ТАФ за патничкиот сообраќај во првите 9 месеци, најфреквентна дестинација од Скопскиот аеродром е Истанбул со 12,4%, потоа следуваат Цирих со 8,7%, Виена со 6,8%, Базел со 5,1%, Малме 4,6% и Лондон 3,9%. Во однос на уделот на авиокомпаниите во патничкиот сообраќај, Визер има превезено најголем број од патниците со 57,5% пазарен удел, а потоа следуваат Turkish Airlines со 8,5%, Austrian Airlines со 6,8%, Германија Флуг со 5,1% и Pegasus Airlines со 4,5%. Министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски денеска оствари работна средба со представници од авиокомпанијата Онурер. На средбата се разговараше за можностите и условите за воспоставување на нова линија на релација Охрид-Истанбул. Министерот Сугаревски ги презентираше условите што ги нуди Република Македонија на авиокомпании кои се заинтересирани да оперираат од двата аеродроми. Тој потенцираше дека развојот на авиосообраќајот е приоритет на владата на Република Македонија и во таа насока политиките на Министерството за транспорт и врски ќе се движат кон обезбедување на широка мрежа на дестинации во Европа и светот. Има плодна средба со представниците на авиокомпанијата Онурер. Тие ги образложија плановите за ширење на нивната мрежа и во Република Македонија преку воспоставување на нови линии. Ние како влада имаме обврска да се залагаме за развој на авиосообраќајот и во таа насока ќе дадеме поддршка на секоја авиокомпанија што сака да оперира во Република Македонија, изјави министерот за транспорт и врски Горан Сугаревски. На средбата се отвори прашањето за зголемување на капацитетите на искористеност на аеродромот Свети Апостол Павле во Охрид. Во таа насока владата на Република Македонија воспоставува политики за развој на авиосообраќајот и обезбедување на подобри услови за граѓаните и сите други чинители во воздухопловната дејност во Република Македонија, истакна на средбата министерот Сугаревски. Веќе две недели интензивно се работи на санирање на проблемот со влезната врата на централната зграда на Основното училиште Братство Единство. До крајот на месецот, вели директорот на училиштето Муамер Доко, треба да биде завршени активностите сите.
Во тек се активностите за санирање на штетата која предизвика земјотресот во Охрид на влезната врата на централната зграда на основното училиште Братство Единство. Директорот на училиштето Муамер Доко вели дека уште од првиот ден било интервенирано до сите институции кои се надлежни за решавање на овој проблем. После 12 август требаше нели согласност за средства, требаше проект да се направи, па требаше тендерска документација. И тоа на некој начин малку ни го одговлечи времето на решавање на проблемот. Тоа доведе до тоа што на 4 и на 5 во централна зграда, освен првачината, значи беше свечено, беше приемено на првачината, два дена тие да не посетат настава во кој ќе ги надокнадат во наредните саботи во текот на учебната година. И веќе на крај, еве има две недели, се работи. До крајот на месецот мора да го заврши целото санирање на влезот. Во смисла на тоа дека два пати имавме посета од ИЗИС од Скопје, од ЦУК од овде и од другите релевантни фактори, во кои на вистина се виде дека е во тек со она што треба и како што треба да е и да се реализират. Току потенцира дека во централната зграда со оглед на фактот дека станува збор за стара градба, има потреба од повеќе интервенции, додека во зградата во Лескајца потребно е реновирање на кровот. Таму уште четијата е од азбестен кров, имат влага и во таа зграда инсталацијата за компјутери, односно одвивање на ИКТ наставата е малку проблематично. Иако што ние, благодарение и на колегите по информатика, сме спремиле две училници во кои кога имат час по информатичко општество да може да ги држи. А да кажам воопшто, во тоа смисла дека во двете згради, односно посебно во централната зграда, веќе тие компјутери на некој начин веќе се стари и дотраени и на некој начин треба да се воведат или да се од Министерство за информатичко општество да се побарат нови. За овие 6 години колку што менаџирам со училиштето, континуирано бараме дидактички материјали кои ни се потребни за следење на наставата, вели Доко, потенцирајќи го како проблем и непочитувањето на реонското запишување на учениците. Изборна хроника во дневникот на регионалната ОТВ телевизија. Изработка на стратегија и акционен план за реконструкција и замена на дограма излози во Охридската чаршија. Типизирани тезги и поставување на реклами билборди со фотографии од Стар Охрид. Најави кандидатот за градоначалник од ВМРО ДПМН е Митко Тилевски. Со овие проекти, рече Тилевски, ќе се подобри изгледот на Охридската чаршија. Изработка на стратегија и акционен план за реконструкција и замена на дограма излози од Охридската чаршија. Целта на проектот е враќање на автентичноста и сјајот на Охридската чаршија преку изготвување на идејни решенија, стандарди и правилници за уредување на гостителските тераси, тенди, дуќани, излози и замена на постојните алумински и пластични разнобојни дограми излози со традиционална високо квалитетна дограма. Типизирани тезги. Овој проект представува и предвидува определување и уредување на изложбено-продажниот простор во чаршијата со изработка и поставување на типизирани штандови за продавање на сувенири и слично, и нивна замена со досегашните тезги на строго определени локации во градот. Поставување на рекламни билборди со фотографии од Стар Охрид. Во новите видео реклами со кои СДС и нивниот кандидат Јован Стојановски се обидува да го излажат народот со куп шарени лаги и шарени ветувања, се појави и ветување за модернизација на спортскиот центар Билјанини извори, рече денеска Ристе Мишев од ВМРО ДПМН и праша дали Јован Стојановски и СДС мислат дека доволно да кажат една реченица дека нешто ќе модернизираат без притоа да напоменат конкретно што ќе се направи таму. Црните денови кои што во спортскиот центар Билјанини извори ги донесе власта на СДС, донесе и само лош спомен на владењето на политичките ментори на Јован Стојановски, нагласи Мишев. За какво модернизирање на спортскиот центар зборува Јован Стојановски, политички наследник на естаблишментот кој владееше со Охрид во најцрните денови, кога на терените на СРЦ Билјанини извори се одржуваа концерти, фестивали и други церемонии, за кои продукциите не уплаќаа пари на сметката на фирмата и не се делеа плати на вработените. Дополнително прашуваме, какви се идеите кои во јавноста ги пласира носителот на листа на СДС, Константин Георгиевски, за претворање на спортскиот покриен базен
во здравствен дом. Дали Константин знае што зборува и дали и од ова негово ветување ќе се огради Јован Стојановски како што се огради од неколку негови ветувања претходно. Подготовка на сеопфатна стратегија за развој на градот најави кандидатот за градоначалник од СДСМ Јован Стојановски. Оваа стратегија, истекна Стојановски, многу јасно ќе покажува кои се нашите цели како локална самоуправа. Нашата визија е Охрид да го направиме најважна точка на мапата на европски и светски културни центри и градови на езера. За да успееме во таа мисија, сите заедно ќе подготвиме сеопфатна стратегија за развој на градот. Оваа стратегија многу јасно ќе покажува кои се нашите цели како локална самоуправа. Работиме по план, именуваме работни групи за секој сектор, ги анализираме моментните состојби, ги дефинираме стратешките приоритети и цели, за на крај да ги зацртаме плановите за акција. Нашата стратегија за развој е долгорочна и одржлива, бидејќи ќе се темели на нови вложувања во стопанството и рационално користење на просторот. Иднината ја базираме на паметните технологии и обновливите извори на енергија. Ги подобруваме економските услови и квалитетот на живот на граѓаните. Ние мора да одлучиме во каков град сакаме да живееме. Со изработка на оваа стратегија, заедно ќе одредиме кои се целите и приоритетите кои сакаме да ги постигнеме како општина во наредниот период. Работиме посветено, бидејќи само така можеме да го гарантираме успехот. Успехот на еден ќе значи успех на сите, на целата општина. Една од нашите мисии е создавање транспарентна општина за сите и токму затоа за оваа важна стратегија ќе го побараме мислењето на стручната јавност, но и на секој наш граѓанин. Ќе постигнеме многу, бидејќи сме организирани, отворени за соработка, бидејќи веруваме, бидејќи сме заедно. Сите за Охрид. Независниот кандидат за градоначалник на Општина Охрид Стефче Стевовски истакна дека се кандидирал за градоначалничкиот мандат со цел да го сузбие криминалот на територијата на Општина Охрид, сметајќи дека може директно да даде допринос во оваа насока. Сметајќи дека и директно можам да допринесам и да се соочам и да го решам проблемот со криминалот во Охрид кој ше изнесува преку 50 милиони евра, поведен од својата искреност, честност и професионалност, храброст, се кандидирав да бидам кандидат за градоначалник на Општина Охрид. Како градоначалник на Општина Охрид ќе бидам гарант на законитоста во спроведувањето на сите закони во Општина Охрид, ќе бидам гарант дека Советот, составен од опозицијските ВМРО, ДПМН и СДСМ, нема да може да вршат криминогени деанија, а исто така и Советот ќе биде директен контролор врз мојата работа. Што значи дека ниту јас како градоначалник ќе можам да вршам кривични дела, односно криминал, што е досега воспоставена практика, ниту Советот ќе може да врши кривични дела. Ние, со мене како градоначалник, ќе го имаме најчесниот и најпросперитетниот развој на градот Охрид. Решавање на проблемот со струшката депонија и блокираните сметки најави Валентина Переска од ВМРО ДПМН од Струга. Ја бараме вашата поддршка затоа што имаме цврста намера да се справиме со овие проблеми на Стружани, рече Переска. Ви нуди мерам намерен локален развој подеднакво за сите населени места во општината. Ви нудиме проекти во сферата на образованието, здравството, културата. Ви нудиме стратегии и политики во социјалната сфера како основа од каде треба да почнеме и да ги изедначуваме потребите на сите граѓани. Туризмот во Република Македонија станува се позначајна индустријска гранка, која од година во година генерира се повеќе работни места, поголем девизен прилив, а со тоа и економски раст и пораст на животниот стандард на македонските граѓани. Кандидатот за градоначалник на Општина Дебарца од Коалицијата за подобра Македонија, предводена од ВМРО ДПМН Игор Трајковски, денеска оствари средба со представници од Организацијата на борците од Народно-ослободителната војна и поддржувачи на традициите и со Сдруженијето Мобилност од Охрид.
На средбата председателот на Сојузот на борци Гоце Георгиевски искажал благодарност кон Трајковски за сите досегашни заеднички реализирани проекти во општина Дебрца од аспект на чувањето на спомен обележјата он НОФ и ПОМ, како и одбележувањето на годишнини од историско значење за македонската државност. Трајковски пред присутните на средбата исто така зборувал за реализираните и планирани проекти и изјавил дека во неговиот нов мандат нема да има село и улица во Дебрца без асфалт и водовод. Најавил уредување на плоштади и на местноста Сини Вирој како атракција од светски карактер. За исти и слични прашања било разговарано и со Венко Голабовски, претседател на Сдруженијето Мобилност од Охрид. Продолжуваат активностите на останатите кандидати за градоначалници од СДСМ, а Шталковски беше во посета на Октиси, додека Ногачевски беше во посета на Велме. Кандидатот за градоначалник на општина Струга од редовите на СДСМ Васила Шталковски, кандидатите за советници во општина Струга беа во посета на Октиси. Пред присутните жители, а Шталковски заедно со своите кандидати за советници и коалициони партнери ја представил програмата за престојните локални избори. Струга и населените места се соочуваат со дотраена водоводна мрежа, поради што многу често, особено за време на туристичката сезона, доаѓа до прекин на водоснабдувањето, во некои делови до 24 часа дневно. Во некои населени места канализационната мрежа е дотраена, а во некои воопшто ја нема. Необходна е изградба на пречистителни станици и филтри во делот населените места во општината. Се обврзуваме ова да го обезбедиме во секое населено место во општина Струга, изјавил Шталковски. Освен Шталковски, активни се и останатите кандидати од СДСМ. Кандидатот за градоначалник на Дебрца Зоран Ногачевски продолжува со теренските активности. Тој беше во посета на селото Велмеј, каде ја презентираше програмата за развој на општина Дебрца. Ги посетуваме секој дом, секоја куќа, секое семејство во општина Дебрца, сакајќи да им ја представиме мојата програма и програмата на мојата политичка партија за живот во Дебрца, изјавил Ногачевски. Опсе и Државната изборна комисија не најдоа забелешки на избирачкиот список каде се фантомските гласачи. На локалните избори право на глас имаат 1.814.000 гласачи, што е за 30.000 повеќе од претходните избори. Во својот извештај за изборната кампања, ОПСО овој пат не најде забелешки во однос на избирачкиот список, што потврдува дека тој е ист со избирачкиот список од изборите на 11 декември и претходните изборни циклуси, во кои СДСМ тврдеше дека на избирачкиот список има фантомски гласачи. За овие избори, Државната изборна комисија не презеде сеопфатна на верификација на избирачкиот список, но ја извести мисијата дека 7000 лица без регистрирана адреса и околу 600 со несигурна адреса повеќе не се во списокот. Поради фактот што само 237 граѓани побарали исправка на податоците, како и 5 партии за 49 гласачи, мисијата се соочи со различни мислења, од тоа дека расте довербата во избирачкиот список до загриженост за состојбата во која се наоѓа. Стои во извештајот на ОПСЕ. За подсетување, наводните фантомски гласачи на избирачкиот список бе една од главните причини поради кои СДСМ бараше одлагање на изборите претходната година, иако сега има рекорден број на гласачи споредбено со сите претходни изборни циклуси во Македонија. Председателот на Државната изборна комисија Александар Чичаковски во интервјуто за Радио Слободна Европа истакна дека степенот на точност на податоците зависел од степенот на точност на податоците кои што доаѓаат од релевантните институции и дека ги зеле во предвид сите забелешки. Државната изборна комисија со консензус донесе одлука за заклучување на избирачкиот список и сметам дека истиот представува добра основа за спроведување на кредибилни и фер избори. На локалните избори право на глас имаат 1.814.000 гласачи, што е за 30.000 повеќе од претходните избори. Споредбено со сите претходни изборни циклуси, сега има рекорден број на запишани гласачи.
Викендово Дубој Босна и Херцеговина се одржа Дубој Опен 2017, традиционално еден од најсилните теквондо ИТФ турнири на Балканов, на кој учество зедоа над 300 надпреварувачи од 29 клубови од 8 земји во регионов. На овој престижен турнир учество зеде и теквондо клубот Хваранг ИТФ Лескоец Охрид со 18 надпреварувачи кои се надпреваруваа во две дисциплини, форми и борби и се закитија со 20 медали, 6 златни, 7 сребрени и 7 бронзени. Иако, како што велат од клубот, биле оштетени за неколку медали, сепак покажали дека се едни од најдобрите надпреварувачи, при што и судиите биле немоќни против нив. На овој надпревар исто како и лани Давид Крстески влезе во постара надпреварувачка категорија, но тоа не му сметаше да демонстрира врвна техника и да стигне до првото место во борби во негова категорија, при што сите присутни тренери од регионов во него гледаат иден европски или светски шампион, велат од клубот. Исто така не заостана и Антонио Јанески, кој маестрално ги совлада неговите противници. Го освои првото место во борби во негова категорија и исто како и Давид ги собра симпатиите на тренерите. Божидар Димитриевич во негов стил во неговата категорија ги совлада сите противници и остана неприкосновен на врвот, освојувајќи го повторно првото место. Освен овие тројца, со медали се закитија и Елена Јанеска, Ангела Велјановска, Анастасија Велјановска, Филип Трифуновски, Климент Кузмановски, Стефан Калановски, Јане Димов, Давид Велковски, Миле Климовски, Филип Јосифовски и Христијан Деспотовски. Дневникот на О2 следува временската прогноза. Денеска во Македонија преовладуваше сончево и потопло време со мала домерена локална облачност и со слаб домерен северен ветер. Управата за хидрометеоролошки работи прогнозира дека следува период на стабилно и суво време со студени утра, а преку денот ќе биде сончево и потопло. Утринските температури денеска во некои од повисоките места се спуштија и под нулата, а дневните температури се во пораст. Во наредните три дена утринските температури ќе се движат од 0 до 9 степени, а дневните од 17 до 26 степени. Почитувани, на регионалната телевизија одва го следевте дневникот. Ви благодариме за вниманието. Останете и понатака на оваа фреквенција. Пријатно.